митинг за мир, мајките сакаат мир, СДСМ сака мир, ВМРО сака мир и надвор е мир. Не е така. На некои делови на нашата територија нема мир и нема ниту да има мир после овој договор. И мислам дека сите ние треба да направиме се за да го вратиме мирот. Но мирот се враќа со татковинска одбрана на државата. По секоја цена. Ја барем така мислам. Од и денеска, ако не се вратиме таму, утре сигурно нема да се вратиме. Задутре уште помалку. А со ова ги поставаме темелите на едно уредување кое што ќе биде бинационално, консензуална демократија која што ќе се закочи, устав кој што нема да функционира, нелојалност која што ќе биде верифицирана затоа што ќе биде изразена со број на пратеници. Нелојалноста ќе биде покажана со тоа што едноставно нема да гласаат за закон за локална самоуправа, нема да им се свиѓа еден член. Ние ќе ја верифицираме. Или да речам вие. Сите што ќе гласаат против, да го соопштат својот концепт за народот да знае. Ја ќе гласам против. И мојот концепт е многу прост, нема никаква филозофија во него. Да нема предавници, да нема отстапки, да нема соопштувања на податоци кој е резервист и кој има оружје во Тетово и во Гостивар, и да се задржи едно единствено право од Бога дадено, да се брани она што е огниште наше. Тоа е концепт за мир. И пак ќе ви кажам, подобро ужасен крај, отколку ужас без крај, затоа што овој документ не е документ кој што носи мир. Како ќе гласам, ви кажав, ќе репликирам во рамките на границите што ги знаеме пред 90. Ама внатре е Турлитава, исто така Југославија. А таква ќе биде и Македонија. И навистина ќе се сложам дека ништо од документот не вреди за да настрада македонскиот народ. Ја не сум тој што сака да бойкотира нешто или да обвини некој друг или да го отфрли документот за после тоа да има нови мртви или да има загинати безцелно. Меѓутоа, не може да се префрли вината на другите. Да се каже, ние сме носители на тој документ. И згора на тоа, да не ни дозволувате дури или да се изјасниме за тоа. Ова за Кузман Јосифовски питу кога го слушав, бидејќи ми се чини дека го негиравте во вашата дискусија, мислам дека не го негиравте од историски аспект, него од аспект на тежината на историската одлука, дека ми се слушна дека би постапиле спротивно. Значи ли тоа дека ние сега треба да го прифатиме овој документ, бидејќи тоа го слушам од ваши членови, и ќе тактизираме неколку години, 3-4 години, 5 години, додека Македонија да се појачала воено-армиски и после тоа ќе сме го врателе интегритетот. Јас ги прашувам сите што го потпишаа документот. Медицинска помош може би треба за вас. Немојте ме молам, немојте да разговарате. Господин Андов, па ми дофрлуват од место. Затоа и не му давам знак да не го. Молам. Па сега. Само да се обрани. Не мога, продолжи. Оти, на нас, односно на вас, ви се полни устата со зборови за мир, но никој од вас не излезе и не кажа дека ќе се вратиме на тие територии кај што се исчистени македонците. Имате ли вие гаранции дека ќе се вратат македонците таму?
Има ли некој од вас гаранции? Може ли да даде некој дека гаранции дека еве ние ќе го смениме уставот? Ние што сме за војна, бидејќи не ви се сложуваме со документот, ќе едноставно ќе се повлечеме, ќе го прифатиме документот и вие ќе бидете во право, ама македонците ќе се вратат дома.